Фудбалскиот празник на игралиштето покрај Масалница, во кој во Оризари за прв пат играше меѓународен натпревар во женски фудбал, ги имаше сите атрибути. Број на публика, убав амбиент, силен противник за докажување и извонреден резултат. Оризарки по поразот во Благоевград од Спортико, мотивирани влегоа во возвратниот натпревар и покажаа дека се кадарни да играат и со противници надвор од границите на Македонија. Го победија по искусниот и трофен бугарски тим со високи 4:1. И секе беше како во фудбалските бајки доколку не се случише скандалозниот инцидент во кој Ширета Брахими со машки насилнички потек, со удар, со глава в лице, не ја нокаутираше Ана Димитровска. Испадот на Брахими е невиден во женскиот фудбал на терените во Македонија и ги изревултира и разочара гледачите. Тоа што двете заработија црвени картони не е значајно. Проблемот е во нарушената атмосфера во екипата пред стартот на пролетниот дел од првенството, во која Оризарки ги очекува мртва трка за шампионската титула.